Комплетно се реконструираше улицата Питу Гули во Крушево, а во близина на хотелот Монтана градот доби нов паркинг, што и тоа како недостасуваше во овој град. Инвестицијата е на Министерството за транспорт и врски и чини 5,5 милиони денари. Оттаму истакнаа дека освен за патна инфраструктура, Министерството одделувало средства и за изградба на канализациона и водоводна мрежа во општина Крушево за дел од населените места. Во овој момент активно работиме и во завршна фаза сме на изградба на резервоар за поврзување со мрежата за водоснабдување во населеното место Јакреново, како и на водоснабдување на индустриската зона Опаленик, за што вкупно инвестираме речиси 10 милиони денари. Изградбата на резервоарот во Јакреново е скоро готова. Во овој момент се врши испитување на неговото поврзување со постојната водоводна мрежа и очекувам до крајот на овој месец тој комплетно да биде завршен како проект. Исто така би сакал да потенцирам дека завршивме со проектите за водоснабдување во Борино, Саждево и Норово, за кои вкупно инвестиравме речиси 19 милиони денари, со што значително го подобривме животот на граѓаните во општина Крушево. Градоначалникот на Крушево Томе Христоски истакна дека со помош на владата и Министерството за транспорт и врски во општината биле инвестирани 630.000 евра за патна инфраструктура и уште над 600.000 евра за канализациони и водоводни мрежи. Изградивме резервоар за питка вода во село Борино, изградивме водоводна мрежа 2,5 километри во село Саждево, и сега изградивме резервоар за питка вода во село Јакреново, продолживме кон село Пресил, се изгради резервоар за питка вода, дополнително обезбедивме средства околу 9 милиони за зафаќање на извори заради водоснабдување на индустриската зона Сува река Опаленик. Се имплементира и доста проекти кои значеа живот во сите населени места. Поточно ќе кажам за патниот правец Стопанство Алданци Норово, кој беше долгогодишен, децениски проблем со кој се соочуваа нашите сограѓани од село Норово и Алданци. Во наредниот период ќе се имплементираат патниот правец од село Врбоец кон село Кривогаштани, од Врбоец кон село Свето Митрани и дополнително Борино кон село Саждево. Според Христоски, за 4 години во општината биле рехабилитирани 50 километри патна инфраструктура.